Надлежните уверуваат дека е договорена набавка на јаглен мазут и газ за да се задоволат енергетските потреби. Од ЕСМ соопштија дека пред две недели заврши отворениот повик за набавка на 600.000 тони јаглен во вредност од 34 милиони евра. Се склучиле 4 договори. Со компанијата Енергија X се склучиле 2 договори за 100.000 тони јаглен, половина со потекло од Селенице, Албанија, а другата половина од Ахлада, Грција. 100.000 тони се купиле од фирмата Quantum Solutions за јаглен од Грција, а најголема набавка од 400.000 тони е за јаглен од две наоѓаништа во Албанија. За ова албанската High Towers ќе наплати 22 милиони евра. Сепак и покрај овие купопродажни договори, се уште нема договор за набавка на јаглен за ТЕЦ Осломеј. Јавниот повик од средината на мај беше поништен поради технички грешки, а нов треба да се распише деновиве. Вчера директорот Ковачевски рече дека РЕК сега работи со два блока, а во Осломеј има ремонт. Уверува дека двата капацитети ќе бидат подготвени на време. Значи ништо не е задоцнето, ние ги набавивме потребните количини за овој период до ноември месец. Сега набавуваме за ноември, април месец. Имаме количини, има доволно количини и одговорно можам да тврдам дека ние како држава во моментот набавуваме јаглен со најниска цена во регионот. Просечната цена се движи од 55 до 62 евра по тон. Наспроти уверувањата на надлежните, експертите и опозицијата критикуваат дека се реагира за доснето, кога цените се вивнати до плафон, не само во делот на набавките, туку и за превозот, кој исто така ќе биде предизвик. Од тука и сомнежите дека кризната енергетска состојба и незиниот тајминг временски се програмира за да се потроши повеќе, а некој од тоа и да ќари повеќе. Се во домен да се направи поголем профит, колку е поскапа енергијата, толку е повисок профитот на трговците. Зашто не купија кога ефтина енергија и да направат договор на година дена? Па што не го договорија пред два месеца, бидејќи Македонија е увозно зависна електрична енергија? Зашто не го направија? Кога ќе правиме договор у ноември, кога Мађарска забрани извоз на енергија? Мислам и Румунија. Од кај ќе купим? И Бугарија ќе забрани. Ништо не е направено, ништо не се превзема, ама будно се следи. Стопанството побара подитно да се набави мазут за ТЕЦ Неготино и овој капацитет да се стави во функција. Од ЕСМ велат дека се уште течат испораките за 150.000 тони мазут кој треба да го донесе фирмата РКМ, која за тоа ќе инкасира 89 милиони евра. Дел од количините се пристигнати, дел ќе бидат до ноември. И со гасот за Елем енергетика е слична ситуацијата. Активен договор за газ склучен со Макпетрол има до крајот на годинава. Ковачевски уверува дека ќе има нови огласи за мазут и газ, со кои потребните количини ќе бидат набавени. Најголема е неизвестноста кај цената на природниот газ. Од регулаторната комисија вчера соопштија дека во моментов таа е до 150% повисока. Утре ќе се знае колку државата ќе го амортизира ударот и колку реално ќе поскапе парно грејењето во Скопје. Сепак, ЕСМ, која формираше три компании за производство, дистрибуција и снабдување со топлинска енергија, ако ги преземе градските топлани, нема набавено газ за нив. Поради повисоката цена, најверојатно голем дел од производството ќе се префрли на мазут, кој повеќе загадува. Владата има рок уште 60 на дена да распише тендер за избор на наследник на БЕК, но експертите се сложни дека ова требаше да го направи експресно брзо за новиот оператор да може навреме да го способи системот за грејната сезона.